Здраво на сите, Атанас Кириаковски тука. Добре дојдовте и во оваа епизода од Наука за сите подкастот. Ако сте слушнале досега барем една епизода, ако сте слушнале барем еден разговор со некој од нашите паметни гости, верувам, ќе се сложите дека науката има моќ да го види невидливото, односно да ги открие и разоткрие убавините на реалноста. Но истовремено, морам да признаам, таа ги разоткрива и опасностите кои секојдневно не демнат. Иако делува страшно, тоа што науката не соочува со суровите факти на реалноста, всушност ја прави најкорисната алатка која што човештвото ја стекнало досега. Оваа алатка во рацете на денешната гостинка, Милка Љончева, која е докторант и млад истражувач на Институтот Јожеф Стефан од Љубљана, Словенија, на Одделот за науки за животната средина, открива многу за огромниот број на органски загадувачи присутни во нашата средина и нашето тело. На пример, дали знаевте дека конзервансите кои се додаваат во голем дел од козметичките производи, всушност содржат субстанци кои имаат токсичен ефект на долг рок, како за нас, така и за останатата флора и фауна, откако ќе завршат во отпадните води? Милка дополнително објаснува што е експозомика и како нејзината лабораторија развива методи за детекција на илегални дроги во канализацијата. Во разговорот го дискутираме и загадувањето на реките и Охридското езеро, но и проблемот со пречистителните станици во Македонија, кои се далеку од потребното ниво на функционалност. Вреди да ја дослушате до крај епизодава. Уживајте.